Благодарам, претседателе. Го поднесуваме законот за измена и дополнување на Законот за енергетика, кој што опфаќа седум члена. Во суштина е допрецизирање на неколку одредби од постоечкиот закон за енергетика, кој што, како што знаете, го донесов во една еклузивна постапка, каде што имаше максимална поддршка од истите. Беа опфатени сите теми, но некои области беа ставени во рамка каде што се утврди дека толкувањето од администрацијата или од некои единици локална самоуправа може да стави проблем. Конкретно станува збор за фотоволтаиците што се поставуваат на крововите од објектите. Така да со овие седум члена го регулираме истото. Во членовите 1 и 2 се допрецизира можноста за поднесување на иницијативи, практично самите да бидат опфатени во годишниот план. Тоа е оној истиот годишен план кој што спречува можности за издавање на непотребни лиценци или оние што го оптоваруваат енергетскиот систем. Понатаму, со членот 3 го уредуваме усогласувањето со постојните лиценци како што се издадени и се прецизираат како и енергетските објекти кои може да бидат дел од годишните плани, нивниот начин и постапката со која што се регулира. Не е сложен и обемен закон, многу се потребни овие измени и затоа го бараме поддршка да се усвои во скратена постапка. Ви благодарам. Благодарам.